Selamu alaikum, brajke, sestre, muslimani. Dnešno vreme živeme so mnogo brajke, so mnogo sestri, neli odime i vo gosti, neli se družime jedan sprema drug, da se sakame i cenime, ne? No za žal, dnešno vreme, brajke, sestre, muslimani, koja ke odime vo gosti i koja ke izlezime, da izlezime kako gluvi i nemi, neli da ne zboruvame tugi zborovi, ne smejeme to, brajke, sestre, muslimani. Ама за жал денешно време најчесно тоа го има кај нас кој еден спрема друг си завидуваме. Еден спрема друг си зборуваме, викаме дека тој не е добар, јас сум добар. Нели брајки сестри муслимани, никогаш не можеме да знаеме кој е подобар. Нели? Нели тоа Аллах Джелешану најдобро го знае. То може човекот да го знае спрема понашањето на човекот, не? Ама тоа во исламот ни забранува строго да еден спрема друг, да не си завидуваме и туги зборови не смееме. Знаете ли, брајки и сестри муслимани, ако јас озборувам некој туги зборови за некој друг брат или за некоја друга сестра, знаете ли што е тоа? Па денеска од тоа ќе учиме што ќе биде ако ја денешно време одговарам некој си друг, некој брат, некоја сестра или некој си други луѓе. Нели тоа е строго забрането, ама зошто строго забрането мора да го знаеме денешно време ние? Нели брајки сестри муслимани? Затоа брајки сестри муслимани денешно време тоа денеска ќе го учиме да знаеме зошто да не го одговараме некој брат. Што ќе биде со мене ако ја го одговарам некого? Или што ќе биде со тебе ако ти некој го одговараш, некој му зборуваш, го клеветиш, ќе онадваш, викаш дека тој не е добар, дека ти си подобар? Е тоа денешно време ние мора да го знаеме. Зошто? Аллаховиот пратеник Мухамед салаллаху алейхи ве селлем. Послушајте ова, ќе ве молам во име на Аллах Джелешанаху, добро да го запамтите. Мухамед салаллаху алейхи ве селлем што рекол за туги зборови кои пренесуваш? Валлахи, ова многу да се чувате и да се пазите. Мухамед салаллаху алейхи ве селлем рекол, брајки сестри муслимани, оне кој што пренесува туги зборови нема да влезе во дженнет. Размислите, оне кој што пренесува туги зборови нема да влезе во дженнет. Туку што сака да кари со ова, дека ќе влеземе во джехеннем. Во оган ќе влеземе ако го зборуваме некој брат или некоја сестра, викаме дека ние сме добри, тие не се добри. Па брајки сестри муслимани, да го запамтите ова многу добро. Секој кој како си прави, ќе се одговараме со нашата сметка, со нашата фискална пред Аллах Джелешанаху. Не можеме ние за некого да му судиме кој како ќе прави. Нели брајки сестри муслимани? Пак ќе ви кажам, Пејгамберот салаллаху алейхи ве селлем рекол, пак ќе ве молам, запамтете многу добро, ако го одговараме некого, што ќе биде со нас? Оне кој што пренесува туги зборови, нема да влезе во дженнет. Туку што ќе влезе во джехеннем. Затоа да се чуваме од некои зборови, да пазиме за кого зборуваме, како зборуваме, како правиме и што правиме. Од ибрајки сестри муслимани, оне кој пренесува туги зборови нема да влезе во дженнет, туку ќе влезе во джехеннем. Нели брајки сестри муслимани, зошто сме муслимани? Ние сме муслимани за еден спрема друг да се сакаме, да се цениме, да се држиме цврсто во Аллаховото јаже, да бидеме верни, а немојте, врајки сестри мои, да бидеме лицомерни, затоа што Аллах Джелешанаху во едно предание викат, не ги сакат лицомерните, оние кои не го сакат, а во друго предание вика Аллах Джелешанаху, и ги сакат, и не ги сакат, а немојте, врајки сестри муслимани, да го дозволиме тоа, да бидеме од джехеннем, а кога ние, Аллах Джелешанаху, кога ни вете, дженнет, да може вечно да оживееме, затоа што овој свет е лажно уживање во Аллахи, секој ќе укуси смртта, само денот суден ќе ни биде наградата како Аллах Джелешанаху, кој го изработевме доброто и зло. Затоа, колку што можете, трудете се и немој да одговарате туги зборови, затоа што нема да имаме дженнет, туку ќе имаме джехеннем, джехеннемот е таму каде што шејтанот е, каде и тој вечно ќе живее во джехеннем, а брајки сестри муслимани, дженнетот е дженнет каде што ќе имаме рај, каде што ќе имаме убави работи, каде што ќе имаме вечен живот, каде ќе немаме болести, ќе имаме само брајки сестри муслимани, све што стакаш Аллах Джелешанаху ќе ти даде. За да ни даде Аллах Джелешанаху, треба да пазиме и да не зборуваме туги зборови.